Haide! Dobar den, șefe! Suntem bară la șefe! Vlego e Kirče, e Sede e Kirče, sunte bară, imam една феноменална вест за тебе. Е, кажу е, шефе, поели. Кирче, го шо знаеш, сега моментов се прават пратенички листи. Да. Изборите во мај. Така е. Синоќ имавме состанок и те протнав. Ти си на пратеничка листа. Шо збориш, беше? Леле, шефе, фала ти, од срце фала ти, шефе! Нема потреба од фала. Значи, ја и ти сме во СДС 30 години, виш. Како мал, лепеше плакати? Лепеше. Кога треба да се тјути, тјутиш. Чута. Кога треба да се збори, збориш. Така. Епа, ако некој заслужил да биде на пратеничка листа, тоа е Киро. Така е, шефе. Па, така. Ти знаеш дека... Јас сум социјал-демократ у срце, ме, шефе, не сум јас ко овие, иди ми, дојди ми. Така. И ако треба, шефе, и срцето за тебе ќе го дам. Киро, нема потреба давање срце. Али да ти кажам, синоќа беше густо. Што беше? Имаше бајки наши членови што беа против тебе. А-а-а. Да. Шефе, а да ми кажеш кои беа тие што беа против мене? Ништо, заборави го. Битно е дека си протнат. Еј, фала ти, шефе, сега ти дам виски едно да зем да вапнеме по една. Друг пат, имам многу состаноци, не ми ја до виски се. А, шефе, извини, у која изборна единица ме ставивте? Кило бе се знае, у кец. Ла, шефе, аме растур ќе направи. Шефе, браве, растур, а на која позиција? Епа, ти самиот знаеш дека кога се прават овие пратеничкиве листи, во секој изборна единица има по 20 наши кандидати. Така. На прво место со само логично кое? Таче. Шефе. На второ место, исто така логично, Моника од ЛДП. Така. На трето место, јас. А сега за да биде поинтересно, ај типувај, ти шо мислиш на која позиција си? Четврта? Не. Петта? Не. Шеста? Не. На десетка. Шефе... Ти ме зезаш, шефе, кажи дека ме зезаш, шефе, ме зезаш. Ма зашто ме Киро? Зашто плачеш ме Киро? Ма десетна позиција е супер. Киро! Киро! Киро, брат! Киро, што ти е? Киро! Киро! Леле... Шекер и вода! Шекер и вода одма! Ајде бе, тато, бе, те чекаме за ручек, бе, изгладевме ко глупци! Шо ти е, бе, тато? Абе, нешто жолци ми, да не сакаш една лимонада да ти направам. Седи, седи, каква лимонада, какви бакрачи! Бев на кардиологија, ми стаја инфузија и добро. Кардиологија? Што се случило, бе? Што се случило? Пуши кој турчин му пукнало срцето, тоа се случило. А, бре, Киро, Киро, ги пиеш ли, бе, апчињата за притисок, бе? Како дете си, бе? А, од вечер нема, ја ќе ги давам апчињата да. И тол ти да. Не може вака, шо е? Доста, доста, доста. Ме стаја на пратеничка листа на СДСМ. Опа! Тато, ти ке станеш пратеник! Сбогом си ромаштио! Еј, сега можеш да ми даеш некоја работа. У ствари не работа, бе. Пикни ме таму во некој управен одбор, а може? Епа, деца, доста беше преспа Охрид. Од оваа година Мица ќе оди на Хавај! Мицо! Што? И понатаму ќе си одиш во Охрид и преспа, не се секирај. Ме стаја десети на листа во прва изборна единица. Што значи тоа за тоа? Па тоа значи дека СДСМ треба да освои 10 пратенички мандати за тато да стане пратеник. Е, ако ме Кире, па сваш да може да се случи што? Што може, мамаца, да се случи? Што може да се случи? Со вакво раководство и со ваква политика, знаеш кога во кец ќе освоиме 10 пратеници? Никогаш да кукува лето, ни тогаш! Абе, 5, евентуално 6 пратеника. Абе, Киро, Киро, сиромав си беше, сиромав ќе си умреш. Е, бати, късмето те, бати. Старбето, старбето, ради тебе сите сиромав си ги си умреш. Тато, пак сум с најголем на свет си. Абе, Киро, Киро, кај се оженим за тебе, кај се